За реализација на изложбата и продажба, локални уметници, сликари од градот Кочани донираа своји лични дела, а учествуваа и ученици од сите 4 основни училишта. Организатор на изложбата е Обштинската организација на Црвен Крст Кочани, а финансиските средства што ќе се соберат ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Во рамките на овогодинешниот ПКВ циклус при Црвениот Крст на Кочани се одржува хуманитарна изложба и продажба на уметнички дела и рачни изработки. Изложбата е лоцирана покрај киното, покрај кеот на реката и ќе биде отворена од 12:30 до 18:30. Средствата соберени од изложбата ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Голема благодарност упатуваме до уметниците кои донираа за оваа изложба. Инаку, изложбата е дел од проектот Црвен Крст во акција промоција на хумани вредности, кој што има за цел вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаемното разбирање, толеранцијата и културата на диалог. Мисијата на програмата е промовирање на културата на диалог како основен предуслов за создавање на интеркултурно општество и промовирање на активно знаење и активен однос кон животот преку принципите и вредностите на Црвениот Крст, а со тоа и помагање на лица на кои им е потребна помош.